Под мотото „Новата ера почнува“, вчера вечер во Спортскиот центар „Борис Трајковски“, Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, ја презентираше изборната програма и кандидатите за градоначалници во пресрет на локалните избори на 15 октомври. Пред присутните во салата се обрати партискиот лидер Никола Груевски, кој потенцираше дека има тим на луѓе кои посветено ќе работат на остварување на визијата за подобра Македонија. Осврнувајќи се на програмата, Груевски истакна дека предлагаат мерки за намалување на стапката на невработеност, пониски даноци, зголемување на пензиите, платите и субвенциите, поголем профит за малите и средни бизниси, отворање на нови работни места и изградба на најмалку три нови автопати. Во делот на енергетиката рече дека нивната визија е Македонија да стане електроенергетски независна, а исто така да биде еколошка земја и технолошки лидер во Југоисточна Европа. Како дел од програмата ја посочи и борбата против криминалот и корупцијата и формирањето на брз и ефикасен правосуден систем. Нашата битка е да се живее достоинствен живот. Нашиот напор е правда за сите. Нашата работа е да се подобри и развие животниот стандард на нашите граѓани и во нашите градови и села. Ние работиме и да ги решаваме проблемите на луѓето. Нашата страст, но и грижа, се повеќе инвестиции, повеќе работни места и повеќе работа за сите. Наш стремеж е подобро образование, подобри здравствени услуги и посовремени градови. Сакаме посигурна и постабилна Македонија. Во изборот за градоначалници и советници во ВМРО-ДПМНЕ има искусни и докажани ветерани, но има и млади луѓе кои се спремни визијата на оваа политичка партија да ја спроведат на дело, изјави вчера пратеникот Никола Поповски. Тој потенцираше дека заедничкиот именител кај сите кандидати од оваа партија е посветеноста, односно тоа што е ветено, тоа и да се реализира. Има комбинација и на искусни луѓе, докажани кадри, но има и нови лица, луѓе кои покажуваат дека имаат потенцијал и се одлучни да одат на тоа да ја реализираат програмата зад која стојат. Мислам дека она што е заеднички именител е тоа што го ветува ВМРО-ДПМНЕ, на тоа се посветува и во тој мандат од 4 години целосно целата енергија е посветена на резултатот, односно остварување на тие проекти. Тоа е заедничкиот именител и на некој начин репутацијата која ВМРО-ДПМНЕ ја гради и сака да остане на таа линија. ВМРО-ДПМНЕ од вчерашната конвенција порачаа дека иднината на Македонија ја гледаат во интеграцијата во Европската Унија и НАТО, кои се стратешки цели на земјава, како и унапредување на стратешкото партнерство со Соединетите Американски Држави.